Магазинот на МВР е полн со нови регистарски таблици, но дистрибуцијата до станиците за технички преглед се уште не е завршена. Информациите од терен се различни. Од поголемите станици за технички преглед велат дека регистарски таблици нема. Ало, здраво, ме интересира едно прашање, имам, дали имате таблички? Не. Здраво, да ве прашам, дали имате таблички? Не. Дали имате таблички регистарски? Не. Не, немаме во нашите станици ниту една. Проблеми со непрекинато издавање на нови таблици има во повеќе градови во земјава. Од една од станиците за технички преглед во Велесни кажаа дека веќе добиле пратка на нови таблици. Од друга Штипска станица соопштија дека има, но количините не се големи. Дел од граѓаните вела дека успеале да добијат таблици, но на шалтерите на МВР лоцирани во помалите технички станици. Од полицијата веќе потврдија дека изминатиот период имаше застој со набавката на нови регистарски таблици поради тендерски проблеми. Имавме одреден застој во издавањето на регистарски таблички кои настана поради истечениот договор со претходниот оператор, но проблемот е веќе надминат бидејќи во меѓувреме МВР спроведе нова постапка. И согласно отворената рамковна спогодба за набавка на регистарски таблички за моторни возила, по спроведената електронска аукција, како и по истекот на законските рокови за поднесување на жалба, на 17.6. склучена е рамковна спогодба со економскиот оператор Квантум Скопје. Почна тековни спораки на сите видови регистарски таблички. Телевизија 24 денеска се обрати и до фирмата Квантум. На фиксниот телефон ни крие на лица кое се представи како газда на фирмата. Во разговорот откако упати сериозни заканувачки и навредливи зборови кон нас, изјави дека над 35.000 таблички се веќе испорачани. Повеќе детали најави дека ќе ни даде утре. Состојбата со застојот предизвика револт кај граѓаните. Фирмата Раде Кончар по околу две децении излезе од бизнисот за изработка на регистарски таблици. Новиот склучен договор со скопски Квантум тежи 180.000 евра.